Доделувањето на дипломи за учениците од надпреварите по народна техника продолжи во Обштината Пехчево. И таму децата заедно со своите ментори беа пречекани од градоначалникот на Пехчево Игор Поповски. Горди се на овие успеси, велат дека овој надпревар беше организиран за ученици од цела Македонија. Ние, малешевци, можеме слободно да се пофалиме дека половината од наградите се наши. Јас сум Ана Карафатска, од Пехчево сум, учествував на преку народна техника надпреварот по математика. Мислам дека беше многу интересно и забавно и пак би учествувала. Освоив трето државно место во областта математика. Јас сум Андон Поповски, оваа година учествував со надпреварот по народна техника во областта примената физика и освоив трето место. Учествувавме на републичкиот надпревар на народна техника. Учествуваа повеќе ученици од гимназијата Ацо Русковски од Берово, дисперсирани паралелки Пехчево. Освоени са повеќе награди. Секоја година ние освојуваме голем дел од наградите, ги земаме. Се надевам дека и до година ќе земеме некоја награда. Градоначалникот на Пехчево Игор Поповски, кој што и самиот излегува од образованието, кажа дека секогаш ќе има разбирање и подршка за учениците. Посебна чест ми направија денешниве гости од учесници на надпреварите во народна техника и деца кои што постигнале огромен резултат. Со тоа покажуваме дека имаме голем потенцијал за млади научници во општината. На сите им посакувам успех во животот понатаму и да учествуваат се повеќе во овие надпревари, па и во други надпревари. Како општина секогаш сме биле расположени да поддржиме вакви активности, во иднина ќе ги поддржуваме уште повеќе. Наградно за учениците покрај дипломите беше и еднодневната екскурзија за сите учесници во надпреварот по народна техника. Патување кое тие сами ќе го организираат каде сакаат во Македонија и кога сакаат, поврзано со наградата од градоначалникот на Берово, кој пак ги почести со два дена екскурзија. Една од повеќето, а една од најзаслужените за целото случување околу целата организација е раководителот на Регионалната канцеларија за техничка култура на регионот, Бистра Попѓоргиева. Онаа која што е од почетокот со децата и останува до крајот и, како што самата кажа, продолжува да работи во интерес на учениците.